денеска се соочува со вистинска хаварија. Стотици објекти се наоѓаат под вода. Не би сакале денеска да разговараме за тоа кој е одговорен, не би сакале да го споменуваме членот 13 од Законот за комунални дејности, меѓутоа владата потврли. Секоја чест за делчевчани, секоја чест за територијалната противпожарна единица. Од овде, од она што го гледаме на терен, овде се упатија екипите од територијалната противпожарна единица од Македонска Каменица, доаѓа исто и единицата од Кочани, доаѓа и доброволно противпожарното друштво од Кочани, овде се да помогнат. Меѓутоа, од она што го гледаме на терен е дека владата треба под итно да формира тимови за поддршка и тимови за помош на делчевчани, затоа што штетата е огромна. Во моментот водата се повлекува, меѓутоа останува многу земја, многу наноси од земја, многу фекалија од канализацијата, кои што треба да бидат соодветно третирани. Повикуваме веднаш да се донесе одлука за постоење на кризна состојба на дел од територијата на Делчево и веднаш да се формираат тимови за проценка на штета и штетата да им биде исплатена на овие луѓе, затоа што не заслужуваат да бидат оставени на милост и на немилост на времето, затоа што голем дел од оваа вина знаат дека и тие се одговорни за тоа, меѓутоа рековме, нема сега да говориме, секоја чест за сите кои што овде се поддржуваат, меѓусебно се помагаат, време и владата да и помогне на луѓето овде во Делчево. Голем поздрав, со вас сме и поддршка од сите нас.